Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија КИС и Менада. Во нив ќе гледате. Дефект е причина за воведувањето повторни рестрикции на водата за пиење во Тетово. Хасани од Дуи со тужба против градоначалникот на Гостивар Таравари за клевета и навреди во Фейсбук објава. Таравари вели дека само ја кажува вистината. Богата музичка програма и посетеност на одбележувањето 40 години од постоењето на хорот Менада од Тетово. Седумчасовни рестрикции на водата за пиење повторно се воведени во Тетово. Причина е дефект на водоводната мрежа, со што драстично е намален протокот во градските резервуари. Дел од граѓаните се жалат дека вода немаат речиси по цел ден. Тетовци повторно се без вода за пиење веќе неколку дена. Дефект на водоводната мрежа драстично го намали протокот во градските резервуари. Јавното комунално предпријатие воведе 7-часовни рестрикции во два наврати, и тоа од 1 до 5 часот во текот на ноќта и од 13 до 16 преку денот. Оттаму велат дека овој потек е со цел еднакво обслужување во критичните делови на градот, но дел од граѓаните се жалат дека речиси по цел ден немаат вода. Три дена капка вода нема. Дали може ова да се дешава во 21 век, мене не е јасно. Вчера Свети Никола, слава ни ми било и на свите голем празник, цел ден вода сме немали. Гости чекаме, вода немаме. А треба да се реши овој проблем, да. Ова почесто се случува. Ми е полнимо резерва да имамо и за так. Па се снаѓам со шишиња, полнимо од надвори. Иако Тетово дефектот на водоводната мрежа Лешница го детектирала минатиот четврток на место викано Студена река. Во текот на викендот била направена патека за достава на опрема која била однесена денес и се очекува поправката да се изврши во наредните два дена. Раководителот на водовод и канализација Љулзим Шаќири вели дека овој водоснабдителен систем е ризичен бидејќи поминува низ тешко достапни предели. Не се работи само за проблем во една локација, туку целосно целиот систем е ризичен во секој момент. Значи, ако речеме дека во оваа локација немаме ризик, ја искрено ви кажувам, после ова што не се случи во ова предел овдека, ја ќе речам дека целиот водоснабдителен систем Лешнички до филтер станица е во ризик за да не направи тоа што ни го прави сега. Токму на Лешничкиот водоснабдителен систем оваа година имаше неколку сериозни дефекти, поради кои градот со денови имаше намален доток на вода за пиење и рестрикции. Дали сегашната локална власт има планови за долгорочно решение на овој проблем, одговор не добивме. Председателот на огранокот на Дуи во Гостивар Башким Хасани поднесе тужба против градоначалникот Арбен Таравари за клевета и навреди во Фейсбук објава. Таравари одговори дека само ја кажува вистината. Разгорено нетрпение меѓу политичките противници во Гостивар. Председателот на огранокот на Дуи Башким Хасани во Гостиварскиот основен суд поднесе тужба против градоначалникот Арбен Таравари за клевета и навреди. Тужбата се однесува за Фейсбук објава со наслов «Политичката мафија во Гостивар пред неколку дена беше фатена со 100 килограми марихуана. Имаат ли овие луѓе кредибилитет да зборуваат за образование?» Во која е објавена фотографија од Хасани и активист на Дуи. Без никаков доказ објавува моја слика на својот Фейсбук портал и во истава слика ме обвинува за моја вмешаност во нелегално действие која што беше фатено од полициски службеници, акција ова која е за поздравување, и би сакал што поскоро сторителите на ова действие да се фатат и да се извадат пред правдата, нормално и да се казнат, и откако ќе се потврди нивната вина, тогаш ние можеме да ги обвинуваме за таквото действие. Навистина не можам да го разберам ово обвинување на Таравари, разбирам политички игри, политички обвинувања меѓу политички партии, меѓу актери во политика, но ова навистина не можам да го разберам. Гостивар е
мал град, сите се знаеме меѓу себе, кој сме, какви сме, што работиме и така натаму. Поднесувањето на тужбата градоначалникот го искоментира како неосновано и рече дека ќе продолжи да ја кажува вистината без оглед на судските процеси. Тие можат да одат по судови, нема никаков проблем. Ја знам и какви се судовите. Јас сум тука како опозиција и како совесен граѓанин пред се да војувам против тие феномени со кои што се трујат со амфетамини децата, со наркотици, со маријуана и ќе продолжам со тоа. Не може да ми да не запрат да мислиме и да говориме против овие лоши феномени врз градот. Тие беа цели избори, месец дена кампања, беа нон-стоп со нив, нон-стоп со ДУИ. И сега тие се фатени, не се фатени активисти на Алијанса или на друга партија. Затоа, тука сум и за суд, и било каде да сакаат, јас ќе продолжам да ги говорам и да барам правда за овие случаеви, без разлика на судската одлука. Во тужбата стои дека Фейсбук објавата е реванш на пресконференцијата, која Хасанија одржа во врска со доцнење на плати во основните училишта. Од судот се бара да утврди граѓанска одговорност за навреда и клевета и надоместна штета од 250 000 денари. Во саботата во Тетово беше одбележан 40 годишниот јубилеј на градскиот женски младински хор Менада. Концертот беше исполнет со богата музичка програма. Изминатиот викенд во просториите на музеот на Тетовски крај, односно во пораничниот дом на Арама, со јубилеен концерт беа одбележан 40 години од основањето на градскиот женски младински хор Менада. Манифестацијата беше исполнета со богата музичка програма. Импресиите пак од манифестацијата по повод годишнината на хорот. Пред нашата камера ги сподели основачот и диригент на женскиот хор Менада од Тетово, маестро Ивица Зорики. Се надеваме дека оставивме извонреден печаток и публиката, затоа што секој кој беше присутен на концертот може да се најди во програмата, да си најде, да си задоволи своите вкусови. Програмата беше мешовита на тој начин што имаше византиска музика, имаше композиции испирани од македонскиот фолклор, нашите традиции. Потоа имаше и многу еврегрин композиции, има и спомнати композиции на повеќе јазици. Сето тоа го одбележува постојањето на хорот, кој што досега испеал на повеќе од 20 јазици. 40 годишниот јубилеј насумнено е од големо значење за членовите на хорот, но и поттик за уште успешни концерти. Одбележување за окружување на еден работен век, што би се рекло, но ние се продолжуваме и понатака така и се надеваме дека ќе ставиме трага и белек и на нашиот град и афирмација на нашата земја и градот пошироко. Така да ние сме задоволни во што го правиме и со Божја помош се надеваме дека и воднина ќе одбележиме и уште еден јубилеј 50 години. Убаво би било сите ние кои што денеска бевме тука да и по 10 години пак се видиме на еден наш концерт во рамки на одбележување на јубилеј. Инаку градскиот женски младински хор Менада е основан во далечната 1981 година. Во 4 децениското постоење во хорот членувале и настапувале илјадници хористки, а хорот бележи настапи во повеќе европски држави и реализирани над 1300 концерти. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера вечер околу 23 часот полициски службеници на СВР Тетово привеле 22 годишен тетовец, кој половина час пред тоа се однесувал агресивно во семејниот дом кон неговите родители и нивен роднина, се расчистува и документира случајот. Денес околу 6 часот и 10 минути на улица Димо Гавровски кара во Тетово, полициски службеници привеле 39 годишник од Република Албанија поради непријавен престој во нашата земја. Тој е задржан во полициската станица Тетово за натамошна постапка. Денес исто така во 7 часот во СВР Тетово пријавено е дека настанал пожар во куќата на 65 годишник во Тетовски Лешок. Со интервенција на Тетовската територијална противпожарна единица огнот целосно изгаснат и нема повредени лица. Вчера вечер од 18 до 22 часот пак полициски службеници на СВР Тетово спровеле засилена акциска контрола за брзина, во која вкупно биле откриени и санкционирани 67 прекршоци. Во текот на вчерашната вечер во периодот од 18 до 22
часот, со посебно опремен радар за снимање во ноќни услови, спроведена е зајакната акцијска контрола на територијата на СВР Тетово за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 67 возачи. Од нив, 11 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 6 возила се движеле со брзина над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 16 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 51 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта. Покрај ова санкционирани се и 5 други видови сообраќајни прекршоци, 3 во Тетово и 2 во Гостивар. Од СВР Тетово и со апел до граѓаните да бидат особено внимателни со грејните тела во домовите со цел избегнување на пожари. Последното заладување, односно осетното опаѓање на дневните, а посебно на ноќните температури деновиве и на Тетовското гостиварско подрачје, во голема мерка интензивира грејната сезона, а со тоа се зголемија и можностите за избовнување пожари, пред секако резултат на човечко невнимание, стари и дотрајани електрични инсталации, неисправни печки и навремени исчистени оджаци во куќи или стамбени згради. Само во текот на овој месец, декември, на Тетовско гостиварското подрачје регистрирани се 9 пожари, од кои 8 во објекти, поради што секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните за максимална внимателност, односно да не ги оставаат вклучени грејните тела кога подолго време не се присутни во домовите или работните простории, особено не грејалки, климауреди или печки на дрва, зошто доволна е само мала искра за да избувне голем пожар со сериозни материјални и други последици. На собствениците на куќи и на станарите во зградите им се советува, ако тоа досега не го направиле, да ги проверат и чистат оджаците, но и да не ги преоптоваруваат инсталациите со вклучување на повеќе електрични апарати наеднаш. СВР Тетово укажува дека причинувањето пожар представува кривично дело предизвикување општа опасност, за кое согласно членот 288 од Кривичниот законник е предвидена затворска казна од 6 месеци до 5 години, а доколку тоа е направено од небрежност, ова дело се санкционира со парична или затворска казна до 3 години. Оттаму од секој поединец се бара доследно почитување на овие апели и укажувања за да се превенираат можните пожари и да се спречат посериозни последици по нивниот живот и имот. Фудбалерките на Љуботен со победа од 3:0 над СЦ Истатов од Дојран ја завршија оваа календарска година. Тетовските фудбалерки есенскиот дел од сезоната го завршуваат на третата позиција на табелата. Женскиот фудбалски клуб Љуботен со победа од 3:0 над Истатов од Дојран ја заврши оваа календарска година, воедно и есенскиот дел од сезоната. Тетовските фудбалерки со головите на Милованович, Ратковиќ и Лулу го добија одложениот надпревар, кој први што беше закажан за минатиот викенд, но не се одигра поради снежните врнежи. Со оглед на тешките временски услови, многу ладното време, двете екипи се соочуваат со големи проблеми. Болни девојки, надпреварот беше тежок за игра. Резултатот сам по себе е одраз на квалитетот на екипите. Во овој момент ние сме по-квалитетна екипа и самиот по себе и резултатот е во наша полза. Што се однесува за крај на полусезоната, го завршуваме со еден бод за останатак за првот, за лидерот на табелата со реални шанси за борба за титулата на пролет. Напролет следува една пауза 2 месеца, која ќе консолидираме екипата со неколку засилувања кои ќе ги донесеме. Се надеваме дека атакот на титула ќе биде реалност. Игравме во едни тешки услови, времето е многу студено и беше тешко за играње. Ние бевме хендикепирани поради неиграњето на два клучни играчи, српската интернационалка Јована Лучичевиќ, кој имаше смртен случај во фамилијата, и нашиот најдобар напаѓач Кристина Петрушевска, која е повредена. Се покажа дека недодоместлива загуба сето тоа. Одигравме едно добро прво полувреме, се држевме колку можеме. После слободниот удар и примениот автогол 1-0, веќе тргна лошо и на крај резултатот е таков каков што е 3-0. И
така да пак уште еднаш би честитал, но домашните беа подобри. Љуботенесенскиот дел од сезоната го заврши на третата позиција на табелата со 26 бодови, само еден помалку од Тиверија и Скопје кои ја делат првата позиција. За екипите кои настапуваат во првата женска фудбалска лига на Македонија следува пауза од 2 месеци, пошто првенството ќе продолжи со вториот дел во кој се предвидени да се одиграат уште 11 првенствени кола. Кошаркарите на Тетекс изненадувачки се поразени на домашен терен од составот на Струмица со 77-69 на последниот надпревар за оваа календарска година. Тетовските кошаркари есенскиот дел од сезоната го завршија на 10-та позиција на првенствената табела. Кошаркарите на Тетекс го загубија последниот надпревар од есенскиот дел на втората кошаркарска лига на Македонија на домашен терен од екипата на Струмица со 77-69. Од тетовскиот клуб, но и од познавачите на приликите во нашата кошарка за очекување беше Тетекс да забележи сигурна победа на овој надпревар, но тоа не се случи. Тетекс одлично го отвори надпреварот и го доби првиот период со 21-13. Во втората и третата четвртина следуваше комплетна доминација на гостите од Струмица, кои успеа да направат пресврт и да дојдат до убедлива предност. Во последниот период Тетекс се обиде да се врати во игра, но успеа само да го ублажи поразот за конечни 77-69 за екипата на Струмица. Најпрецизен во екипата на Тетекс беше Стефан Теофиловски со 30 поени, кои не беа доволни за позитивен резултат на овој надпревар. Да бидем искрен, лошо изигравмо, требаше да ги добиемо на домашен терен. Ете, не не послужи среќа, слабо изигравмо, се надеваме појако ќе влеземо во наредната полусезона и ќе надокнадимо на табела. Екипата на Тетекс есенскиот дел од првенството го завршува на 10-та позиција на табелата со 3 победи и 8 порази. Според новиот систем на надпреварување, најдобрите 8 екипи на табелата продолжуваат да разигруваат во плейофот за пласман во првата лига, а Тетовци заостануваат 2 победи позади 8-то место. Двете последно пласирани екипи, односно 11-тото и 12-тото, испаѓаат во третата лига, а Тетекс има предност од една победа пред екипите на Хераклија и Сандрим, кои во моментов се во опасната зона. Првенството во втората кошаркарска лига на Македонија продолжува во февруари следната година. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.